Пливачкиот спортски клуб Челични од Штип прослави голем јубилеј, 10 години. Започна како пливачка школа во 2003 година, а во 2016 година клубот и официјално се регистрираше во Пливачката федерација на Македонија, со што започна ново поглавје во успешната приказна. И имаме повод да прославиме 10 години од постоењето на Пливачки спортски клуб Челични како членка на Пливачка федерација на Македонија. Инаку, чисто за јавноста да знаат дека Пливачката школа е формирана пред 23 години, но со регистрацијата во Пливачка федерација сме веќе 10 години и денес го прославуваме 10-годишниот јубилеј. Голем број на интересни деца кои што се поделени во три категории, значи почетници, полупливачи и пливачи, и во наредниот период кој што следува, групата на пливачи и полупливачи веќе од март, април ќе учествува веќе и на меѓународните пливачки митинзи кои што ќе се одржуваат во Македонија и во соседните држави. Зад Челични е богата историја со освоени преку 400 медали и создадени многу шампиони за овие 10 години. Во клубот доаѓаат дечиња и од соседните општини, како Пробиштип, Штип, Кочани, Радовиш и Свети Николе. Нашиот клуб има освоено преку 400 медали, имаме создадено преку 30 професионални пливачи, научено преку 1500 дечиња да пливаат во нашата општина и пошироко. Клубот исто така води грижи од можни опасности при пливање и капење, за што ќе се водат предавања и на оваа тема. Јас како дел од тренерскиот тим на Пливачкиот клуб Челични, од една страна, од друга страна како инструктор по безбедност на вода, мојата улога е не само да децата научиме да ги совладаат пливачките вештини, него и да се запознаат со опасностите понатаму кои ќе ги пратат при пливањето и капењето. Ние ќе ги одржуваме континуирано на децата, поготово јас, кратки предавања за опасностите при пливање и капење. Акцент се става и на здравствените придобивки од пливањето, бидејќи од истото се развива целата мускулатура. Јас сакам да укажем и на една работа која е неминовна и веќе која што е долго време работиме, а тоа е делот на пливање број еден спорт за отклонување на деформации. Значи, тука посебен сегмент потенцираме на сколиозите, кифосколиотичните и кифотичните лоши држења. Така да, пливањето е како, еве, спорт, главна рамка и главна алка за отстранување на овие лоши појави, кои што морам да спомнам дека се во експанзија. Клубот во месец март ќе реализира програма со која ќе се опфатени дечињата од детските градинки во Штип. Март месец ќе следи и актуелна наша програма Акваџим со дечиња од детските градинки. Значи, тука ја потенцирам соработката со детската градинка Вера Циривири, детската градинка Астиво, така да се надеваме дека преку игровни форми во вода ќе го доловиме и главниот сегмент на игри на децата, бидејќи знаеме дека во таа 3 до 5 годишна возраст се играта број еден. Во изминатата деценија клубот бележеше бројни настапи на државни првенства, освоени медали, поставени лични и клубски рекорди со континуиран раст на членството. Со добивањето на затворениот базен во Штип, клубот има далеку подобри услови за работа во текот на целата година.